Почитувани, со Скопската иницијатива и платформата „Твоја држава, твоја шанса“, СДСМ започнува нова етапа на политичко дејствување. Етапа заснована на вредностите на социјалдемократијата, борбата за подобар животен стандард, борба против корупцијата и за европска иднина на Македонија. Програмската платформа „Твоја држава, твоја шанса“ во конечна форма е јавно достапна и објавена. Тоа е визијата на СДСМ за модерна, праведна и европска држава, во која институциите работат за граѓаните, трудот е вреднуван, а младите имаат причина да останат и да ја градат својата иднина дома. Во време кога илјадници млади луѓе ја напуштаат државата во потрага по подобри можности, платформата нуди конкретни политики за нивна поддршка. Пристап до достоинствено вработување, повисоки плати, достапно домување, квалитетно образование, модерни студентски стандарди и еднакви можности за развој без партиски книшки и без врски. СДСМ смета дека најголемиот предизвик за младите денес не е само економската несигурност, туку и чувството дека системот не е праведен. Токму затоа централно место во платформата има борбата против корупцијата и воспоставувањето систем во кој институциите функционираат без политичко влијание, а законот важи еднакво за сите. Нов антикорупциски закон, темелен ветинг на сите избрани и именувани функционери, целосна проверка на потеклото на имотот, нови институции за борба против корупцијата, дигитализација на услугите и воспоставување механизми кои што ќе спречат партизација и ќе спречат злоупотреба. Платформата нуди решенија за економските предизвици со кои се соочуваат граѓаните, а тоа се повисоки плати и пензии, заштита на работничките права, фер и правично одданочување, поддршка на домашното производство, подобра социјална заштита, образование, поддршка на земјоделците. Преку Скопската иницијатива, СДСМ ја потврди својата улога како обединувачки фактор на пошироко прогресивно движење во регионот и Европа, кое се спротиставува на корупцијата, авторитарноста и антиевропските политики. Европа, почитувани, не е апстрактна политичка цел, туку подобар живот дома, повисоки плати, владеење на правото и повеќе шанси за секој човек. Македонија не смее да остане заглавена во национализам, популизам и политички манипулации кои ја оддалечуваат од европската иднина. Наместо поделби, СДСМ нуди визија за обединување околу државните интереси, економски развој и европски вредности преку поширок фронт за вистина и за правда. Фронтот за вистина и правда не е партиски проект, туку широко надпартиско општествено движење отворено за сите граѓани, за сите организации, интелектуалци, професионалци, синдикати и општествени чинители. Ви благодарам.